да се казни Турската Федерација, бидејќи го користела уставното име на Македонија на Балканското првенство во атлетика во сала, бараат од Грчката Федерација. Уште еден спортски настан помина со бунење на грците. Освен за Македонија, домакините се најдоа на мета на грците и за користењето на Јужен Кипар, наместо Кипар. Членовите на грчката делегација на крајот на преварите, кога ги добија комплетните резултати, забележаа дека во нив Фиром е заведена како Македонија, Кипар како Јужен Кипар. Веднаш шефот на грчката делегација Панајотис Димакос бурно реагираше до председателот на Балканскиот сојуз Добри Карамаринов и побара итно решавање на прашањето. Бугарскиот председател се обврза да го реши проблемот и издаде нови, точни резултати, пишува во соопштението на грчката асоцијација на атлетски здруженија. Тие додаваат дека утре во испратиле допис со документи до Балканската и Европската федерација, во кое бараат санкции и казни за турците. На официјалниот сајт на Балканската асоцијација пак Македонија е под уставното име, а нашите спортисти под кратенката МКД. Канал 5 во Атина, Сања Ристовска.